Во вестите на М-нет телевизија ќе гледате. Горат нивите во Кучанско, Штипско и Овчиполе. Земјоделците трпат големи штети, бидејќи водата за наводнување до нивните ниви не престигнува. Оваа претставува голема штета за пченката, бостанот и детелината, бидејќи интензивно се сушат. Продавачите на текстил на Штипскиот пазар повторно се соочуваат со проблем. Велат дека продаваат во место во кое нема услови. Надлежните на терен со инспекциски надзор посочуваат дека незаконско е продавање на импровизирани тезги на јавни површини. На пазарот најбарани бардачињата, филџаните, црешите и вишните. Штипјани купуваат да раздадат за душите на упокоените. Цените стандардни и исти како и претходно, но мора да се купат основните сезонски и слатки намирници. Тунис, Египет и Анталија најатрактивни понуди за одмор оваа сезона. Побарувачката за егзотични дестинации е голема, а од туристичките агенции додаваат дека расте интересот кај младите да заминат и да ги посетат. Останете со нас. Почнуваме веднаш по рекламите.